Господјо Танки, вашата посета се совпаѓа со доаѓањето на грчкиот министр за надворешни работи Никос Кодзијас. Колку Франција одблиско го следи овој процес за надмирување на спорот со името и какви се очекувањата? Македонија и Грција, низ диалогот и конструктивното договарање, ќе треба да постигнат договор кој што ќе биде прифатен од двете страни. Јас сум оптимист, затоа што за време на мојата посета можев да констатирам дека се постигнати огромни напредоци, напредоци внатре во земјата, но и напредоци во односите со соседите, особено Грција. И сето ова ме носи до размислувањето дека ние се наоѓаме во мошне благонаклонет период. Очекувањето на Македонија се дека спорот ќе биде решен до НАТО самитот во јули. Колку реално во овој момент постојат услови за вака брз исчекор? Од друга страна, постојат стравувања дека доколку брзо не дојде до решавање на овој спор, Македонија може да стане извор на нестабилност во регионот. Мислам дека треба да останеме оптимисти и од француска страна, знаете, и тука јас не зборувам во име на француската влада, ниту председателството на Франција, но како француски пратеник, која што се интересира за состојбата на Малканот, особено во Македонија, мислам дека е разумно да се очекува да се надмине прашањето, сепак по услови кога едната и другата страна ќе направат напори, а реформите кои што се спроведуваат да бидат реални и конкретни, за да може да испорачаме докази во Европската Унија. Францускиот амбасадор Тимоније во последната изјава посочи дека генерално постојат симпатии кон однова почнатите реформи, но тие да се реализират, потребно е национално единство, што значи да се надминат разликите меѓу власти и опозицијата меѓу голем број прашања. Според вас, колку сегашната нова власт во Македонија успева да изгради демократија врз европски стандарди? Целосно се согласувам со она што го вели амбасадорот, неговата екселенција амбасадорот Тимоње, затоа што сметам дека конкретни напредоци беа веќе постигнати, но мислам и дека е многу важно преговорите низ диалог во собранието да се водат помеѓу мнозинството и опозицијата, да продолжат во конструктивен дух, но исто така имајќи го во предвид генералниот интерес и интересот на државата и интересот на граѓаните. Во јавноста големо внимание предизвика изјавата на францускиот амбасадор Тимоније дека отсуството на демократски амбиент во донесувањето на законот за употреба на јазици може негативно да влие врз препораката на Македонија за членство во Европската Унија. Постои ли ризик од ова? Јасно е дека разговорите околу законот за употреба на јазиците ќе треба да најде своја завршница, завршница која што ќе помогне да се одржи кохезијата во општеството, и дека тоа е навистина важен услов за да се упати позитивен сигнал и за Европската Унија и да се покаже дека Македонија има капацитет да воспостави правна држава, но и ефективна и функционална демократија. Ова е навистина деликатно прашање и треба да се реши внатре во земјата. Ваквиот вид на разговори и диалог треба да се водат мошне предпазливо, и секогаш да се има наум генералниот и заедничкиот интерес. Е прашањето кое си го поставуваме, на пример, дали закон од ваков тип, чие што спроведување би можело материјално да биде обезбедено, но и да се води во согласност со уставот, но и со правилникот во собранието. И мислам дека станува збор за прашања за кое што треба да се разговара, повикувајќи се на колективната интелигенција, на сите заедници кои што го сочинуваат општеството во Република Македонија. Пратеник сте во Француското собрание, член на Комисијата за надворешна политика и подпредседател на Комисијата за европска политика. Важите за голем поборник за влез на земјите од Западен Балкан во Европската Унија. Колку се реални очекувањата на Македонија дека ќе успее да влезе заедно со Србија во првата група до 2025 година? Мислам дека може да се надеваме на таа цел. Цел која што многу зависи од интерниот капацитет кај политичките сили да можат конечно да се усогласат за одредени прашања кои што ќе овозможат земјата да напредува, особено за подобрување на условите кои што се од одлучувачко значење за влез во Европската Унија, а особено да постои ефективно спроведување на структурните реформи, а особено да се има на вистина вистинска правна држава внатре во земјата.
Родени сте во Панчево, вашиот татко е македонец, мајката ваша е хрватка. Колку овој ваш личен печат ви овозможува полесно да ги разберете, да ги толкувате на станите кои што се случуваат тука на Балканот, особено во Македонија? Точно е дека моето македонско потекло по таткова страна и хрватско потекло по мајчина страна ми овозможуваат да имам поголемо знаење, ново рамки на поранешните републики во поранешна Југославија и на вистина тој менталитет ми е многу близок и мислам дека тоа представува вистинска предност за подобро да ја запознам, но и подобро да бидат запознаени балканските земји, особено Македонија, кај моите француски колеги, и да покажам дека ние сме пријатели со земјите од Западен Балкан, односно земјите од Западен Балкан и земјите од Западниот свет се пријатели, и тоа пријателство треба се повеќе да се истакнува за да се зајакнат врските меѓу двете земји. Јас ви благодарам.